Слободата на избор е основно човеково право и секој од нас може да предизвика позитивна обштествена промена. Затоа е важно да се учествува во демократските процеси, каде што гласот всушност се брои. Секој човек има право на свој слободен и собствен избор. Демократијата значи слобода. Значи дека сечие мислење е важно, значи дека секој поединец игра важна улога во градењето на еден систем со вистински вредности. Оттаму произлегува и нашата лична одговорност во градење на еден поубав дом за сите нас. Јас моето детство го поминав во така наречената транзиција, но сега и моите деца се уште можам да кажам дека растат во една транзиција. Нашиот пат единствено го гледам во Европа, не гледам друга опција во моментот, за да изградиме еден систем со цврсти вредности, со вистински вредности, со вредности кои ќе се почитуваат, кои ќе не обединуваат и кои за нас ќе обезбедат убави услови, затоа што ние друг дом немаме. Во ние имаме еден дом и со тој дом треба да се гордееме. Моќта е во тебе. Излези гласај.